Го рештините дополнително го зголемуваат ризикот од појава на пожари во шумите. Пеколните температури до 40 Целзиусови степени, зголемениот број туристи на излетничките места во планините, несовесното палење стрништа и фрлањето до горчиња од возило во движење се најголемите опасности за појава на шумски пожари во текот на летото. Иако за среќа во изминатите две недели немало поголем шумски пожар, пожарникарите во Македонија се наготов и подготвено го чекаат повикот. Надлежните од територијалната противпожарна единица Делчево ги потсетуваат граѓаните дека ако за лежат одредени сомнителни места на кои е присутен оган или дим, веднаш да ги известат со тоа што ќе се јават на бесплатниот телефонски број 193. Инаку секојдневно нашата противпожарна единица 24 часа е на готовост, односно е технички опремена и екипирана со наши вработени, така да сите граѓани доколку ќе забележат пожари на отворен простор или на објекти, се должни би требало да го пријават пожарот на нашиот бесплатен телефонски број 193. Инаку според податоците на Центарот за управување со кризи, во првите 4 месеци од годинава имало вкупно 220 пожари, а заклучно со мај 243. Во минатата година пак имало 1055 пожари во земјава, од кои 608 биле во шума. Повеќето од нив се гаснеле со противпожарни авиони. Дека летниот период е најопасен, покажува и фактот што дури 545 од пожарите се случиле во месеците јули, август и септември. Последните пожари кои што беа забележани во општина Делчево беа резултат на зачестеното палење на стрништа од страна на несовесните граѓани.